Добар ден во уште едно е ново издание на емисијата од Блиску на програмата на телевизија КТВ. Ке имаме можност и привилегија заеднички да уживаме околу час и половина во она што годинава се случуваше по четврти пат во Кавадаци. Станува збор за првиот фестивал од ваков карактер во Македонија, Так-так фест. Ке имате можност да уживате во настапите на групите, да видите кои се добија награди и секако да уживате во настапот на специјалните гости. Јас нема да откривам што и како. Љубителите на ваквата музика знам дека ќе уживаат. Само ќе се понадевам дека ќе го задржиме вниманието и на останатите. Калдарчани, Ваташани, Миготинци, Димиркопијци, од Градско, не знам как ги наречам ви. Од Градско! Росоманци! Македонци, иностранци! Добро вечер и добро дојдете на Градскиот базен тука Кавадарци на четвртото издание на најголемиот и најпознатиот демо фестивал во Македонија, Так-так фест, Кавадарци 2015-та! И оваа година вообичаено имаме учесници и во демо фестивалскиот дел, меѓутоа и во ревионалниот дел. Многу познати и не многу познати музички имиња, но во секој случај сите професионалци во својот занает и што е најважно, сите тешки алкеришти. А животот е? Што е вашиот? Што е животот? Баланс. Рок енд рол. Дебрена. Малку сме, јас данек сме малку, ама дајте. Рок енд рол. Јока. Ајде, ќе видам после трето, четврто, петто пиво, ќе видам, ајде. Дај, ќе видите вака. Традиционално започнуваме со демо бендовите. А во првиот блок, како први, значи како најхрабри, ќе го кршат мразот деди дечки кои што се викат Медуза. Ни доаѓаат од славната Битола, начело со Сашо Борисовски Оризо, кој по речиси 20 години повторно стапнува тука на кавдаречката рок и рол сцена. И Велешка панк рок, односно вака, чека малце, не, пред Велешката панк рок и рол атракција е Астероид, а веднаш потоа се баш тие оловна рестрикција. Во интерес на времето, ја одма предлагам да се почне Цимо шо ви кишти. Ајде, отиваме после ногу за моја бетење. Курни суите, Медуза!
Yeah.
Моторот, моторот, моторот. Моето тело, затвор на печат. Моторот, моторот, моето кожа. Сериозно? Се мера вака, ама тешко. Значи тоа беа првите три демо бендови на овогодинешниот Тък-Так Фест 2015 Кавадарци. Првите три бендови на овогодинешниот фестивал Тък-Так Фест Кавадарци 2015. Првите три бендови, човеци, нема да. Како и секоја година, и годините на нас задели оваа година, Тък-Так Фестот покажува колку многу ги почитуваме и ги поддржуваме и им се поклонуваме на луѓето кои важат за најголеми поддржавачи на рок-н-ролот во Македонија, особено на овие млади сили кои што доправа доаѓаат. Оваа година организацијата на Тък-Так Фестивалот реши тоа да го овековечи, односно да се доделе една награда на еден човек, на една икона, на еден македонец голем, кој што е токму тоа што го спомнав погоре. Значи голем рок-н-рол, голем поддржавач на младите рок-н-рол бендови и на младите рок-н-рол цили кои што допрва доаѓаат во Македонија. Луѓе, еден громогласен аплауз се молам за мистер Кандо! Наградата ќе му ја додели професорот Драган Вејковиќ, професор во гимназијата Добри Даскалов, човек кој што со своите хор на градот, хор на гимназијата, со црквениот хор, со оркестрот има својно безброј награди. Повели наградата првен. Уше еднаш, шо погласно моиште? Канго! Шеда на рок-н-ролот од памтинек сега и за сите времења. Кавадарци, не е случајно место за еден настан. Довековечиме нови херои на новото време за иднината. Нека е вечна слава на побратимот на колегата Трајко Каровски. По дух и по оружје, живееше како ние сега и ви останува аманет на вас. Залог за иднината, да ствараме со тела, да победуваме со љубов и за свет без граници. Да нема војни, да нема терор, а што
останува да славиме победа над зло. Со свести љубов и посилно оружје од љубовта нема, а песната секогаш тоа го кажува. Некој рекол и Синот Божи и самото зло и сатаната ке пак за пред љубовта, а јас клекнувам пред вас зашто сум најбедниот рокер не во Македонија, во светот, али ова признание сега ми зборува дека сум најбогатиот човек на светот и затоа вие поклонувам и фрлам љубовта, зашто само љубов остана во Канго. Да се здрави, живи, вечни, чедана Македонија! Амин! Значи, толку заради оваа работа, оваа награда му е доделена толку на мистер Канго! Што иде на тому? Вака значи. Време да продолжиме со музика. Први од вториот блок, односно последниот блок од демо, настапувачите се кумановчаните Хара. А после тоа, една наша направија би се чини дека за прв пат на оваа четврто издание на Так-так фестивалот имаме Кардаречки бенд, така ли? Значи, Джоа бенд! Кара па Джоа бенд! Уживајте! Здраво, ние сме Кара од Комано.
Се надявам да ќе се допадне нашиот настан. Честна човекот кој што е тука, лево, десно од вас на слика, наместо едноминутно молчење, еденминутен, громогласен, рок-н-ролски аплауз! Тоа
беше отприлика се сега за сега од темо бендовите. Со нив ќе се дружиме после кога ќе доделуваме наградите. Оној битниот момент, нели? А сега одиме со оној ревијалниот дел кој што го најавивме на почетокот. На почетокот чест ми е голема задоволство исто така големо да ги најавам легендарните Коцка Лет. Групата Коцка Лет е оформена 78-та година од Драган Станишич и Дејан Шкартов, кои како членови на музичката секција на Основното училиште Владимир Назов, денес Блаже Конески, тогаш под менторство на учителките Милка Јуруковска и Елица Тичковска. Хармониките ги заменија со електрична гитара и органа со засилувачи. Веќе во 79-та година групата има авторски материјал и настапува дури и на своји целовечерни концерти, на пример Мусандра и 1979 година. Во тоа време важи за најмладата македонска хард рок група со просечна возраст на членовите од само 16 години. Коцка Лет ја прави својата прва снимка за музичката продукција на македонската радио телевизија во 1980 година. Во наредните две години, 81 и 82, песната Стотевна девојка или попозната во меѓународот како Градски автобус станува често вртен хит на радио. Во меѓувреме менува постави, а вечерва ни доаѓа во следниот состав: Стив Крунич, гитара; Маријан Миоевич, вокал; Петре Бинов, бас; Владимир Димовски, тапани; и Дејан Шкартов, органа. Уживите, казачани! Коцка Лет е тука за вас. А легендите никогаш не умираат. Моя, каде си?
читаш, за кого се сега ти. Се дружиме со најголемите фраеришта од Источна Македонија. Макале. Тука ме вика мене у сценарито дека дечките се од Штип, се вика Црна Точка и големи другаришта се на славната Паваката. И уште една работа ми речува да кажам дека од Штип и мало тука и поддршка нивна. Штипјани, не да ме чувам. Има! Дами и господа, уживайте у Црна Точка! 1, 2, 3, 4! Što mi se mati, ne mi je prav patrike nekoliko pati. Od moja osmi, mušički se zbira, a ja skako gospodina duo mi svira. Dale su mi, dale su se muva, dale su pijel, pijel su papa. Znam, svi te mi zbora, znam, neka čike mi mi gora, znam. Vecno che vida ma fa, ne ma lo starò fa. Ja se faccio un gang. Od časa mi je mačno, od čiše se ja pijam. I mnogo često, ko šankom izbijam. Često ti se smijam, da gluposti ne plakam. A moj šrt je ta ložova, nogu si ja zakam. Dane su bil, dane su se muva. Dali su pijel ili su duval. Znam, svi tebi zvora, znam. Nekad ti tebi zvora, znam. Nećo te ti dam od znam. Nema da ostavam, znam. Ja se kad čukam. Uzbrka, ne znam što da prava. Prava moja, ko pesno si ja stava. Ko fajto si ja presa, moj ta luda glava. A što mi napravi sebe na prava. Kale su bil, kale su se guva. Kale su bil, ili su guva. Znam, si te mi skora znam. Neka si te mi skora znam. Yeah.
Специјална песна, еден специјален човек, а таа специјално сета што ја изнакажа сега, ќе ја доделе уште еден многу специјален човек, наш човек, кадрчанец, овај, сакам сега, првен да го повикам, Буво Карол! Зошто розе креваш, розе не ли ти е мака? Мама вели дека така, секој ќе ме сака! А је! А је! Значи, дами и господа, специјална награда за песна, за хит на векот, Пајавен и за розе што хронично крева розе! За хит на векот, да ти имат векот, Пајавен! Голем аплауз за Григорчо Ралев, Гиле, Толе Аврамов и Джовани Анджелков и нормално Златко Музиски Паја! Че прелапували некои или... Че го еме крајтово. Ајде! Браво! Па ја, ја можем да проведувам на... Ти кажуј! Буволем! Ма, за да воз ме да кажуј, за ја нема. А, Луче, мако ја мака со говортали, ќе ме да кажам, што добива награда и... Знам, знам. Ула Евана. Ула Патата, немаска. И много фала са екипта, шо това го възможи. Гиле, Джовани и Стоиката, мојот школски Горан. Кој се брат? Толк се не врач, толк. Толк, толк, страх, страх. Ано, Бананата и Бозва, ама тие, знаеш како беа, беа уметнички дојав, шеш. Тие беа упорно верзијата, нема мас. Иначе, море ја нешто да кажам, ама. Значи, за најголема рок песна, награда да прими, гледа го како облечен. Фали уште едно Пајдушко оро. Пајдушко! Клава на рамења. Голема благодарност до организаторите на Тък-Так Фест од мен и од име на моите колеги. Тоа е тоа продолжите да слушате добра музика. Сега да кажа рок и рол. Желаш голема пауза за Пајавен! Чекај, чеше да се изумеше. Имаме уште едно изнарадување за Пајавен. Вака вика, Никола Ивановски, Джими и организационниот одбор на Тък-Так Фест имат едно изнарадување за Пајавен. Джими, Силво Пле. Слико едно многу убаво. Многу убаво слико. Чекай да го покажеме сликото. Таја покажеме сликото. Па си лични да ви имам векот да ви имам. А и Роза сета е на неја. Роза, клава скината на Роза. Си постоите ли? Аха да постоите шо? Чекаме, чекаме, заедно са синиме, чекай да ги најавам The Brothers. The Brothers! Абе, по-силно со паузу, бе.
трактор до паркот, да се чуе. По-меко за почеток, може?
along with the story. I am. Called over, yeah. I did not ask you to help me now. I want you to answer me and say, yes, I'm ready. Are you ready? I'm ready. Are you ready? Yes, I'm ready. Oh, that's beautiful. Could be better. Once again. Whoa.
ги тосумират резултатите. Одиме со минатогодишните победници на Тък-Так Фест 2014. Хроматик, како беа? Хроматик Пойнт!
Хаджинеумовски и Кокан Пандиловски да ги додадат наградите за второ, трето место. Значи оваа година второ и трето место го делат два бенда, а тоа се бендовите Оловна Рестрикција и Джоа Бен. Второ и трето место. Ајде представници, односно може и жица качите, не е проблем. Оваа година второ и трето место освојува Джоа Бенд и Оловна Рестрикција. Спомнително јас ќе ви вручава подава наградата на Джоа Бенд и им честитам. Посакам се најво. Оите, мали дечки, се дадам да качијат на тоа место кој иди и надте победници. А нашата кавдаречка рок легенда Јане Хаджинумовски чиј ми ја подели наградата на Оловна Рестрикција. Вака значи, првото место се доделува на бендот Кара Куманово. А наградата ќе ја додели еден од најценетите македонски рок критичари Тоше Филиповски. Пред да доделам наградата би сакал да се заблагодарам од моје име, од име на жирито, на сите вас овде присутни. Навистина пријатно сум изненаден, последен пат овде бе пред 20 години. Некако обичен посетител на Кабанарци, туку присуствува пред една манифестација, Тиклешки рок фестивал, која за жал не зашиве. Се надевам дека овој пат организаторите приказнава за рок и рол во Кабанарци, во Македонија ќе одржат уште многу години. Би сакал прилика да искористам да се заблагодарам и на сите оние знаени и незнаени кабанарички рок и рол јунаци, кои изминативе 50 години ја пренесуваат приказната за рок и рол во Кабанарци и на вистина успешна приказна. Се надевам дека на наредното издание организаторот можеби ќе се обиде да направи една кабанаречка рок и рол телекомпилација или било кој формат и ќе ја продолжи приказната за рецензат Трајко и за уште многумина кои што ете прерано отидоа. Благодарам на сите вас и се надевам се гледаме до година повторно, а на Кара им ја предавам оваа награда и се надевам дека до година со ново издание со CD или LP или било што. Значи прво место на годинешниот Так-так фестивал Карабен Куманово. Зборувам во името за целиот бенд. Сакаме да се зафалиме на жирито, на сите бендови, на целиот Так-так фестивал. Фала ви многу и се гледаме нареден пат. Фала многу. А сега ќе го повикам на сцена се качи представникот од фамилијата Карови, Бубо Каров, да ја доделиме наградата Гран При за најдобар тапанар на Так-так фестот 2015. Епа, оваа година немаме најдобар тапанар, имаме најдобра тапанарка! Се каче горе тапанарката на астероид. Се викам Мартина Маракоска и сакам да се заблагодарам на фестивалот Так-так, што ми ја возможи да добијам оваа награда.
Кристина и за нејзиниот бенд. И јас се надам дека ово ќе биде стимул и за други девојки да се посветат на музиката малку повише. Чао! Време е нели како што е редот за шлагот на тортата. Оваа вечер организаторите на Тк-Тк фестивалот Каванаци 2015 се погрижија саат и нешто да уживаме у музиката на Фолтин. We'll be right back.
game with the dumb, people are better. Home game with the dumb, people are better. Home game with the We'll be right back.
who let the dogs out. Фест и четвртото поред издание на фестивалот беа денеска во емисијата Одблиску. Следното издание ни е за 7 дена. Довидување.